И покрај потпишаниот кодекс за фер и демократски избори и најавите на учесниците за конструктивна кампања, сепак при вчерашниот митинг на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ во Кочани се случи мал инцидент кој ја наруши позитивната изборна атмосфера. Имено на вчерашниот митинг на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, што се одржа на платото во трговскиот центар во Кочани, додека на говорницата зборуваше кандидатот за градоначалник Љупчо Папазов, од терасите од зградата долета јајце кое падна на гранитните плочки меѓу кандидатите за советници. Можно е живото јајце да било наменето за претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, но битно е што фрлачот немал среќа да погоди некој што веројатно ќе предизвикаше поголем скандал. Подоцна во своето обраќање лидерот Мицковски истакна дека ова е реакција на нервозни луѓе кои ги нарече и битанги, кои се исплашени од изборите на 17 октомври, бидејќи народот ќе ги порази и ќе ги казни за нивните криминали и национални предавства. Тие сега маваат со јајце, а народот ќе ги мавне со заокружување на бројот 7 на гласачкото ливче. За јавноста остануваат отворени прашањата дали некој го нарачал фрлањето на јајцето или тоа е скандалозен потек на нецивилизиран поединец.